Дали живееме во мир? Чија одговорност е мирот? Како да градиме подобро општество за сите? Што може секој од нас да направи? Со овие прашања Детската амбасада Меѓеши го означи почетокот на новата кампања „Поттикни мир“. Оваа програма започна во 2011 година како пилот програма во три средни училишта во Скопје, за да сега, после десетина години, е една стабилна, втемелена програма во повеќе градови и училишта низ Македонија, како што се Велес, Виница, Дебар, Гостивар и Скопје. Живееме во сегрегирано образовно општество, каде учениците од различни етникуми учат во посебни училишта. Живееме во општество каде, иако говориме секој на својот мајчин јазик, меѓу себе ретко се разбираме кога треба да градиме доверба, заеднички вредности и заеднички живот. Живееме во општество каде сиромаштијата е секојдневие, каде гледаме питањето станува секојдневие, испружените детски рачиња, каде државата не успева да се справи не само со детската сиромаштија, туку со злоупотреба на децата и нивниот труд. Живееме во општество каде е скратено правото на образование, каде сѐ уште има деца фантоми, без извод од матична книга на родените, каде пандемијата секојдневно одзема животи, каде неспособноста на државата го малтретира граѓанинот. Му ја одзема надежта за подобар живот. Наместо навредување, критикување и казни и закани, на децата им се потребни родители и наставници од кои ќе можат да учат за човековите вредности и кои ќе им овозможат атмосфера на љубов, меѓусебно прифаќање, доверба, сигурност, почитување и поддршка. Целта на кампањата е да се поттикнат активности кои ќе промовираат еднаквост, одговорност, дијалог, ненасилство, емпатија, социјална правда, градење мир и општествена промена. Кампањата ќе се спроведува најмногу меѓу најмладите, децата.